Добар ден, почитувани гледачи. 17:30 или поточно точно време за отворена тема. Политички магазин на телевизија Ирис, простор каде што може да се дебатира и ние да разговараме со оние кои во наредниот период се таму до декември до изборите имаат нешто да ви кажат. А мора да имаат затоа што влегуваат во една изборна трка, во решение кои вие ќе го донесете со своите гласови, но според многу аналитичари внатрешни и надворешни со она што сами го чувствуваме во секојдневието е време на разрешување на кризата. Или време на разрешување на еден модел кој важи, кој вреди 25 години. Не онака политички или правно, туку морално, етички. Некаде се исполни моделот на потполна партизација на општеството, се исполни моделот на вработување, на губење на идеологиите. Денес многу тешко може да најдете човек кој е член на партија или партиски функционер за кој стои некаков систем на вредности или систем на идеолошка припадност, левица, десница или некој друг центар, како што денеска мнозинството милуваат да кажат сите се лево или десно од центарот. Но тоа е така. Еден од форумите или највисоките органи на секоја партија е Конгресот. И тоа се организира во правилни или по потреба на партијата. Оно што обичните луѓе очекуваат на конгресите, тоа е рез или место каде што ќе се извршат промените. Не, најчесто тоа се собери на највисоките партиски органи, каде што се инаугурира една политика која ќе важи до следниот конгрес. Некои правила, па некојши кадровски промени. Но во суштина тој се припрема малку подолго време за да на површина испливаат одлуките кои се образувачки за членовите. Така е по теоријата, како е кај нас, некојши не е баш така, но да се задржиме на поубавата страна од тоа. Реков, од денес започнуваме со отворено на тема, ќе ни бидат гости членовите на политичките партии според, не само членовите, функционерите, според правилата на Агенцијата за аудиовизуелни услуги, во кој што два термини припаѓаат на опозицијата, два на позицијата и еден термин на оние кои не се во парламентот се уште, или на граѓанските здруженија, или на помалите партии. Како сакате да речете ги, ние во Ирис телевизија ќе се придржуваме до правилата кои ни ги поставува кровната организација на медиумите во Македонија и така ќе биде се до почетокот на кампањата, каде што има некои други правила и до изборите, а изборите се ваши. И ајде да започнеме поредовнички. Вчера беше 20-тиот тематски конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Многу најави, контраспинови, спинови околу тоа што ќе се случи, како ќе се случи, што ќе биде така натаму. Имање, немање програма. Моја работа не е тоа. Моја работа е да во ваше име поставам прашање на оние кои били учесници од овој форум и кои вам треба да ви ги прикажат програмите и предлог на политиките кои ги водат овој пат структурирани во две тематски временски простори, а тоа е првите 6 месеца или 180 дена и 24 месеци или 2 години. Доктор Владимир Милошев, председател на Општинскиот огранот на Социјалдемократскиот сојуз во Штип е мој ваш гости. Добро дошли, докторе. Добар ден, ви благодарам за поканата. На почетокот на емисијата ве поздравам вас, да ги поздравам гледачите на телевизија Ирис. Да кажеме само дека во вториот дел едно 15 минути ќе отвориме програмата, па оние што сметаат дека треба вам да ви постават прашања и да констатираат нешто, ќе може да го направат тоа низ етерот на телевизија Ирис. Секако, овде сме за граѓаните, да ги слушнеме нивните проблеми, да ги слушнеме нивните маки и да ги понудиме нашите решенија. Во тој контекст, како што вие најавивте, вчера беше одржан 20-тиот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на кој што имаше две главни поенти. Првата поента беше нашата презентација за планот за Македонија, а втората поента беше типот на коалицирањето на предстојните предвремени парламентарни избори. Според начинот на кој што Конгресот беше конципиран и според неговата специфика, сметам дека упативме многу моќна порака кон граѓаните, односно граѓанинот, гласачот ќе биде на пиедесталот на интересот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Проблемите, маките и решавањето на проблемите на граѓанинот ќе бидат прв приоритет на Социјалдемократскиот сојуз веднаш после промените на 11 декември ова година. Така. Јас не запишав, ама ќе се обидам посеќавање некои од постулатите на документите да ги интерпретирам, потоа што ја прашам за ваше толкување. Таму пишува и отвораме
партијата за граѓаните. Јас намерно во воведот реков дека се избришаа границите помеѓу некаква идеолошка посветеност на членовите. А овој пат ви имате наместо порака до членовите, до граѓаните. И членовите на Социјалдемократскиот сојуз се граѓани на Република Македонија. Во тој контекст, после 10 годишно режимско, диктаторско владење во Република Македонија, партијата Социјалдемократскиот сојуз се отвара комплетно кон широкиот граѓански фронт и влегуваме во една битка која што ни малку нема да биде лесна, меѓутоа која што е премногу голема, нашиот влог премногу е голем во таа битка, за да можеме сами да ја војуваме оваа битка. Така, господин Нош, одиме на крупна работа. Мислев ова прашање како тема да го поставам на крајот, ама поубаво е работа да ги рачистиме на почетокот, нели? Има една друга појава, а тоа е дека заостреноста на судирите не толку идеолошки, па не и програмски. Ја не верувам дека ни на партија ќе излезе овие програми со некои кои ќе бидат со мерки кои ќе бидат драстично различни до сега, или она што го диктира економијата, социјалната, политиката, култура. Туку во сегментот на личност во овој судир. Сметате ли дека треба да се продолжи оваа кампања до толку навредливост на планот на партии, на планот на лица, на семејство и така натаму? Зашто ќе завршат изборите. Јас затоа во почетокот, видите, сте ми прв гостин оваа година. На почетокот го кажувам тоа. После 11 ќе дојде 12, ќе дојде 13, ќе дојде нова година, Боже. Ќе живееме ли во едно потполно поделено општество по сите шаови само заради тоа што различно размислуваме? Прашањето до вас. Токму така, фактичката ситуација е таква каква што е. Влегуваме веќе во предизборен период, влегуваме во предизборна кампања за која што сме свесни дека ќе биде доста ниска, доста нечесна, полна со спинови, полни со контраспинови и така натаму. На мета ќе бидеме сите оние исфрлени личности на партијата со најразлични инсинуации, најразлични ниски удари. Меѓутоа во интерес на она што следува после 11 декември. Во интерес на воспоставување на нормална држава, сме спремни да ги амортизираме сите тие удари и напади од противничкиот табор, се со цел да ја вратиме Македонија на нормалниот колосек на евроатлантскиот пат. Добро. Ајде се да се задржиме на она што се нарекува политичка одлука на Конгресот, а подоцна оние мерките што ги најави различните комисии или различните представници на вашата партија. Имаше еден интересен настап во кој што имаше и наши сограѓани, каде што се и кажуваа своите животни приказни. Сметате ли дека тоа е лицето на општеството, времето во кое што живеат, или е поединечна судбина на секунди? Видете сега, македонското општество, денешното македонско општество, после 10 годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ, комплетно руинирано, разорано. Го доживува сега својот врв на разореност, разрушен систем на вредности на македонското општество, значи опфатеност на сите сегменти на живењето и постоење на огромно незадоволство токму во сите тие сегменти на живењето. Во тој контекст на вчерашниот конгрес имавме излагање на студентската младина, имавме излагање на работникот, имавме излагање на пензионерот, имавме излагање на земјоделецот. Секој од нив со својата проблематика, секој од нив со своите потешкоти и маки со кои се соочува во секојдневното живење, апелираше до новата идна влада на Социјалдемократскиот сојуз итно решавање на нивните проблеми. Не дека вчера ние тоа прв пат го слушнавме. Со вас разговаравме таму некаде во декември месец, кога ја понудивме на граѓаните визијата за Македонија. Излеговме со платформа која што се основа на 5 столба и таквата визија на Македонија преку еден широк граѓански фронт, преку контакт со граѓанските здруженија, со експерти и така натаму, ја конципиравме програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Значи, таквата програма не ја пишуваа луѓе, затворени во своите кабинети, во своите канцеларии, туку таа програма беше создадена врз браза на сите тие широки консултации и со граѓанскиот сектор, и со експертите, за потоа сега да излезе конкретниот наш
план за Македонија, односно план 180, кој што ќе се реализира во првите 6 месеци, и потоа план 24, кој што ќе се реализира во првите 2 години од мандатот на новата влада. Така, но тоа е кога ќе има нова влада, вие се надева дека вие ќе ја формирате. До тогаш ни предстои предизборна и изборна трка. Вие истрачувате на теренот правејќи еден конгломерат на политички партии, повеќе или помалку лев центар, со отприлика слична идеологија, кој реков дека многу тешко може денес да зборува за чисти идеологии при партиите, и правите еден фронт кој овој пат, за разлика оној што го најавивте во декември кога излезе оваа програма, е, реков, малку потесен и е врзан пред се за Социјалдемократскиот сојуз. Отприлика нешто слично што го направи ХДЗ пред 6 месеци, па за да подосна излезе сама на избори. Решивте си да ги обедините или... На вчерашниот конгрес е донесен заклучок за формирање на опозиционен фронт, односно опозиционен блок, од сите партии од левицата и центарот, кои што ќе бидат во единствен блок и ќе се спротивстават на ВМРО-ДПМНЕ на предстојните парламентарни избори. Другиот блок, кој што нема да действува заедно со Социјалдемократскиот сојуз, е блокот на десни партии. Тоа се партијата на Лјупчо Ѓоргиевски, ВМРО Народна партија, на Јове Кекеновски, на Љубе Бошковски, на Павле Трајанов и не знам дали испуштив уште и на Стојанче Ангелов. Сите тие партии од десниот блок ќе се обидат да го абсорбираат целото она гласачко тело кој што е силно разочарано од актуелната политика на врхушката на ВМРО-ДПМНЕ. И третиот блок, тоа представува блокот на албанските опозициони партии, кои што така ќе абсорбираат целокупното албанско гласачко тело, кој што е разочарано од тендер политиката на Демократската унија за интеграција, која што покажа дека во сите изминати години исклучиво интерес им се тендерските политики заедно со ВМРО-ДПМНЕ, а не интересот на албанците. Вашиот председател рече дека пред се ќе се фокусираат на албанците како ваши гласачи и членови. Имаше некоја изјава дека некои 7 до 8 илјади албанци веќе направиле некаков во приближување до СДСМ, па дури членови. Членство. Така, но овде ме интересира една друга работа. Ви рековте два други блока, изборувате како за пријателски политички блокови со кои се вршат разговори, дека секој ќе оди да ја привлече своите гласачи, но имаат иста цел за утре. Има ли некаква обврска? Тоа е фронтот на власта. Така, но има ли фронтот на власта? Така, но има ли утре некакво образување меѓу ова дека ќе го поделите доколку? Секако дека програмски сме многу различни. Меѓутоа, првично што треба да се случи е пат на овој режим. И ќе покажеме и ќе докажеме, како редок пример во светот, дека режим може да падне и на фер, слободни и демократски избори со гласот на граѓанинот. Имаме еден граѓанин да го пуштиме, а после ќе продолжиме, иако реков дека последните 15 минути, ама како што рековте вие, за вас граѓаните, а за мене гласачите се најголемата вредност. Режија, да го пуштиме на прво овој мој гледач, па подосна ќе продолжиме со разговорот. Во програма сте, повелете прашање до Владо Милош. Ало, да, повелете. Поздрав до вас и до гостино. Ви благодарам. Имаме едно прашање до гостино. Повелете. Што се случува со без желба на гледачите и на на сите граѓани од Македонија за двојазичноста, за федерализацијата, за кантонизација, за 300 чуда што обеќе вашиот лидер? Кого он праша и кој го представува него, за нека излезе јавно пред сите граѓани да каже што е обеќал на албанците и да знаеме што не чека. Он не може мене да ме натера јас да одам албански да учам. Учевме 500 години турски, српски, бугарски. Сега имаме собствена држава, делите ја државата на федерализација на кантони. Нека наслушам на Елсот беше Кекеновски таму. Кажува тај еден него, знам како се викаше албанец, мене не ме интересира источната страна на Македонија, ме интересира западната и да знаете, нека ни го дадат буџетот, ние да си го трошиме. Кој е тој у Македонија да праве он да кажува што треба? Заедно не е надлежен. Нека излезе, нека каже што е. Кој е прашањето, ќе ве замолам? Ќе ве замолам, имаме многу јавувања. Ќе ве замолам, простите, кој е прашањето? Фала многу. Ви благодарам, ви благодарам.
Господин Милошев, на Очигледно кратко. дека гледачката нема прашање, туку кај неа постои дилемата на оно што го има слушнато или прочитано на дел од медиумите. Најодговорно тврдам дека ниту станува збор на некаков договор со албанските партии за било каква федерализација, уведување на двојазичност и било што во таа насока. Ако албанскиот граѓанин има право да отиде во институција и да се обрати, да побара нешто на албански јазик, дали тоа значи двојазичност, дали тоа значи федерализација или дали тоа значи дека ние ќе мораме обврзувачки да го учиме албанскиот јазик. Јас тоа не го разбирам како така. Туку тоа е петиот столб на програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, градиме едно равноправно општество. Така, постои во теоријата таа така наречена персонална автономија, но незиното функционирање е помалку дискутабилно, но ќе разговараме, има време за тоа. Да видиме гледачки, простите, господин Милошев, повелете. Ало? Повелете. Ало? Повелете. Ве слушаме прашање до господинот Добар Милошев. ден. Поздрав до гостинот. Имам едно прашање директно до него, пошто тоа е доктор. Дали е запознаен лично или надворешно или како, дека брзата помош нема лекарства, а ги праќат пациентите во 2 сата да одат по аптеката да си купуват лекарства? Дали е запознат со тоа или не? Може ли да ми одговори, пошто тоа е доктор? Добро, ќе ве замолам само една работа. Господи, ќе го замолиме докторот да ви одговори. Ама овде темата е нешто сосема друго. Овде е конгресот и Добро, изборите. ние знаеме, ама ние сме од друго засегнати. Знам, ама господи, простете се. Еве сега нека ви одговори докторот. Ајде, се извинувам. Повелете. Одговорам на гледачката и сосема ја разбирам гледачката и незините маки. Тоа е сликата на македонското здравство. Токму програмата на Социјалдемократскиот сојуз ќе понуди поинаков концепт на здравство. Македонското здравство ни е болно. Тоа е сликата, уште еднаш ќе кажам. Точно е дека нема лекови, не само во брзата помош, туку и во клиничката болница во Штип, нема канили во клиничката болница во Штип. Ако денеска вие влезете на болничко лекување, ќе морате до аптеката да отидете до град да си купете канила за да ви се вклучи инфузиона терапија. Се надевам дека или во ова или некоја наредна емисија ќе посветиме посебно за здравството и темелно ќе ги образложам сите мерки кои Социјалдемократскиот сојуз како идна влада ќе ги спроведе во сферата на здравството. Докторе, очигледно дека моја концепција за емисија каде што јас ќе поставам прашања се измести, но тоа е овде се сложивме, постоиме заради моеви гледачи или за нашите сограѓани. Затоа ако се согласувате, ќе продолжиме со моите кратки прашања, пред се ним да ја одговориме, бидејќи за нив постои. Ако се согласувате. Да го слушнеме следниот гледач, вемо. Ало, Повелете. Војче, здравоживо. Прашање до мојот гостин. Дали сум во програма, Војо? Молам. Во програма ли сме? Во програма сте, прашање до мојот гостин. Браво. Молам. Браво. Сакам да кажам нешто за увези Прашање ви молам. Конгресот. Да, повелете. Конгресот, дали имаше 200 души таму? И вај доктора што таму кажува нови проекти, нови ништо нема, тоа е се пречурено од ние страна. Прашање имате ли, простете, се договоривме нивото на емисијава года. Имате ли прашање до доктор, вашите констатации кои ќе видите гости, повелете. Уведи шо? Ако имате прашања до докторот, вашите констатации на трибина, ве молам. Има многу јавувања, кое ви е прашање до мојот гост? Немам други констатации. Добро, ве молам, продолжуваме со Ќе ми разговор. дозволите само да му одговорам, повелете. бидејќи очигледно е дезинформиран гледачот. Вчера на Конгресот имаше од вкупно 739 делегати, имаше присутни 586 делегати, односно 75%, скоро 75% од вкупниот делегати, плюс 200 гости на Конгресот. Значи во салата имаше околу 800 луѓе. Жалам што заслепени од
од политиката на ВМРО ДПМН очигледно, значи ова се работи за една тенденциозно јавување со пласирање на една невистина, апсолутна невистина. Едноставно најдобар дел од граѓаните долго време беа заробени, буквално беа заробени во ваквата спин политика на ВМРО. Ова ни одговори на нашиот менталитет. Прво гледаме во тугиот двор што се случува и како. Нас не интересира дали биле 200 или 800 или 8000. Ме интересира тактите и тоа што вие конкретно ќе го направите ако граѓаните ви дадат доверба или дотогаш како тоа ќе го пласирате на граѓаните. Останатото мене лично не ме интересира, ако сакате бидете и 140, воопшто не е важно. Освен добро е да ги представуваме работите реално. Реално, така. Ниту да кажам дека имало 1500 луѓе на конгресот, бидејќи од 730 делегати не може да има дупло од тоа. Или пат ова не дезинформација. Меѓутоа не навлегувам повеќе во тоа. Слобода на секој. Овде сме да ги презентираме мерките, овде да ја дадеме понудата до граѓаните. Граѓаните сами да одлучат во каква Македонија сакаат да живеат. Граѓаните на следните парламентарни избори ќе носат клучната одлука. Дали сакаат да продолжи долгогодишното уништување на средната класа и богатење на еден мал слој на луѓе од власта и луѓе блиски до власта, или пак сакаат да создадеме праведно општество. Столбот на економската политика на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе биде создавање на средната класа. Првата мерка која што ја презентирал и која што новата влада на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе ја реализира веднаш во првите 6 месеци е зголемување на доходот на граѓаните. Зголемување на доходот ќе биде на неколку основи. Едно од тие ќе биде враќање на 15% од платениот ДДВ. И тоа еден за еден месец. Мерката и во декември беше така. Да, тоа е стара мерка. Меѓутоа сега ја повторуваме, значи и имаме враќање на ДДВ 15%. Втората мерка со која што ќе излеземе, тоа е зголемување на минималната плата. Долго време во Македонија се кршат копијата околу минималната плата, за колку проценти е зголемена, колку треба да изнесува за да се подигне, да се извлече оној прак на сиромаштијата. Економскиот тим на Социјалдемократскиот сојуз зацрта дека минималната плата во овој момент реално е да изнесува според економскиот моќ, значи на државата, 12.000 денари. На ниво пресликано за Штип. Тоа значи дека работниците во текстилната и кожарската индустрија веднаш ќе добијат зголемување на нивната плата до границата од 12.000 денари. За некои тоа ќе значи изголемување од 3.000 денари и зависно од висината, значи ќе дојдат до 12.000 денари. Овде економијата не признава такви административни мерки во кои што вие на работодавец ќе му каже, тогаш може да банкротира. Дозволите да ви докажам. Државата, односно од буџетот на Република Македонија, ќе постои фаза на прилагодување на токму тие сопственици и целата разлика од моменталната плата до 12.000 денари ќе биде директно субвенционирана од буџетот на Република Македонија. Тоа е позната мерка која во Европа секако дека тоа ќе отвори и спирално зголемување на платите. Тоа не значи дека само минималната плата ќе ја зголеме, другите ќе останат. А тоа спирално зголемување во контакт веќе со газдите од приватниот сектор во Штип е прифатено со одобрување, не дека тие ќе мораат да се откажат со еден дел од профитот. Меѓутоа, пари за такво спирално откочување на платите и зголемување има. Од каде ќе се најдат тие пари? Ако една фирма месечно со влегување на една инспекција плаќа од 5 до 10.000 евра, 200 вработени во една фирма по 50 евра, еве ги 10.000 евра. Една од мерките ќе биде и казната политика на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Повеќе казните... Но, морам овде да ве прашам пред да го вклучиме гледачот. Постои во светот познати мерки во кои што од буџетот на основа на брута плата до минималната плата на некои гранки од Германија го воведе тоа пред 5 години, во кои што одреден пренос на работодавачите им се дава или директно на платите, но тоа е буџетско давање и не зависи од казнувањето, нели? Во секој случај, прифаќате ли дека вашата програма ќе има одлука од буџетот до минималната плата да се субвенционира? Да, тоа да го расчистиме. Од буџетот, а ово што го споменав со казните. Тоа е сосема друга. Тука некаде. Тоа е заштита на вашка, на оние кои ќе прават владата. Знаете но што? Во секој случај буџетот казната политика на оваа власт
целта на казната политика беше полнење на буџетот, во немање на пари во буџетот. Тоа сосема нека друга работа, ќе разговараме. Заради тоа ги да видиме што поврзав ќе тие каже мојот работи. гледач. Повелете. Ќе се извинувам, имаме многу јавувања, но текот на разговорот мора да биде таков, некои работи мора да рачистиме. И ако некој нема доволно страпление, јас му се извинувам затоа што и двете телефонски линии се преполнети со јавувања. Повелете, режија, имаме на гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до председателот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз, поздрав до водителот. Благодарам. Другар водител, со голем респект и почит према вашата телевизија, да се држиме стрикно на темата што е приложена. Јас ве замолувам, ја не можам да минавам. Дозволете. Ути стрикно, еве сега е председателот најпресно, вчера што е бил присутен на конгресот, луѓето тоа да го дочерат. А не некој што е паднал од Марс да поставува некои прашања или да се јавува по некоја стара расипана плоча. Меѓутоа има луѓето што ќе председателот што ќе објасне сега овај момент. Па ако исто јас се сложувам, ако имат прашања, нека постават прашања. Сега ја би имал едно прашање. Председателе, малку ставите акцент на средната класа и покачувањето на 70 или 75% на пензијата од 2006 година навака. Верувам дека вчера и тоа е било присутно на конгресот како податок, па ако сакате да го пренесете. А пак ќе повторам, акцентот го објасните подобро за средната класа. До слушање. Благодарам за јавувањето. Благодарам на гледачот. Господин Волчев, јас само можам да апелирам на моите гледачи да се држат за тоа, не е пристојно јас да наредувам, но ќе ве замолам во интерес на времето и на темата на денешна емисија. Повелете. Благодарам на гледачот за сугестијата и апелот до вас, меѓутоа сепак вие не можете да контролирате, оној кој што ќе се јави слободно може да си го каже своето мислење, наше е тука да ги објасниме и да ги дообјаснуваме работите. Целиот концепт на економската програма на Социјалдемократскиот сојуз е враќање на средната класа, преку низа на мерки, не само преку една мерка. Застановме кај минималната плата. Зголемувањето на минималната плата ќе оди годишно со зголемувањето на трошоците на живот и зголемувањето на просечната плата. Така да на крајот на мандатот на првиот мандат на на владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, минималната плата ќе изнесува 15.000 денари. Тоа е за 4 години доколку добиете доверба, така. Да. Ние сме убедени дека ќе добиеме довербата на граѓаните и затоа веќе сметаме на реализација на оваа програма. Значи имаме двајца вработени во приватниот сектор со минимална плата од 15.000 денари веќе излегуваат од сиромаштијата. Токму тоа е и поентата, извлекување на граѓаните од сиромаштијата, бидејќи најновите статистички податоци, објавени официјални податоци, велат дека во Република Македонија живеат 700.000 граѓани на праг на сиромаштија, 250.000 невработени, 46.700 приматели на социјална помош и 26.000 приматели на технолошки вишок или било каков друг додаток од Бирото за вработување. Овие податоци зборуваат за тешка сиромаштија во Република Македонија. Следна мерка, која што Социјалдемократскиот сојуз ќе спроведе во првите 6 месеци како идна мерка, се обезбедување на 22 милиони евра за активни мерки за вработување. Што значи тоа? Во просек, оваа програма, која што постои и сега, годишно издвојува некаде 7 до 8 милиони. Во старт, 7 до 8 милиони евра. Во старт тоа значи трикратно зголемување за овие активни мерки за вработување. Со реализација на оваа програма, планираме до крајот на мандатот да обезбедиме нови 16.000 работни места. Што значи во детали оваа програма за активно вработување? Собствениците на мали и средни предпријатија ќе ги стимулираме да вработуваат луѓе од две категории, до 50 годишна возраст и над 50 годишна возраст. Оние кои што ќе вработат лице до 50 годишна возраст ќе добиваат директна субвенција,
директен приход од буџетот на Република Македонија на бруто плата од 9000 денари месечно на годишно ниво. Тој додаток од државата ќе трае 12 месеци, со тоа што има обврска по завршувањето на оваа подршка да го задржи работникот уште 12 месеци. На оваа основа, за секој вработен од буџет ќе се издвојуваат годишно 108.000 денари. Втората 108 милиона долари, мислите денари. 9000 денари месечно. 9000 денари по човек, така. По човек, по вработен. Втората категорија онаа малку по сензитивната, по ранливата категорија, вработување над 50 годишна возраст. Имаме ние секојдневни средби со граѓаните. Се среќаваме со повозрасни граѓани, 1780 во нашата општина бараат работа над 50. Над 50 годишна. Јас сум над 50 годишна возраст, така да се стави во категорија на повозрасни, меѓутоа знаете дека многу тешко се вработува таа категорија граѓани. Токму оваа мерка ќе биде стимул за сопствениците на средните и на малите предпријатија за вработување на овие граѓани. Оној, после се однесува овој на самохрани родители, така, се однесува на примери на социјална помош, на родители на деца со посебни потреби и така натаму. Ќе објасниме после ова да го пуштиме гледачот ако се согласувате, а после и одговорот на мојот претходен глас, бидејќи ова е најактуелно во Македонија. Ако се дава толку бенефиции, од каде ќе се полни фондот за пензиско? Повелете. Ало? Повелете. Едно дополнување до докторот. Повелете. Докторот вика за медицинските услуги. Ние до душа него ни знаеме него нити сме отишли кај него да ни пружи некоја помош, само да оѓа еден ден тука на вратата кај нас. За кого што е прашањето, ве молам, ова не е медицинска емисија, простите. Така што вика, ние сме биле од него маловошува граѓанството. И плюс тоа сепак ова е јавна работа. Веројатно ова е истиот гледач од претходно. Не знам кој е, ама јас пристојно замолив за културно однесување. Нема потреба јас да кажувам, секој од нас има едно. Но, меѓутоа, да не е понекогаш и греота, не срамота, сите да ни критикуваат за ниско ниво на комуникација. Секој што дојде од запад, од некаде дојде ни кажува во Македонија дека имаме ниско ниво на комуникација. Зошто тоа, побогу, драги мои сограѓани? Па зарем не узмееме да кажеме добар ден и еден убав збор? Толку ли се мразиме меѓу себе? Простите на ова моја кратка забелешка. Овде имаме еден проблем. Само да го објаснува втората мерка, па ќе продолжиме понатаму. Втората мерка е значи до на поранлива категорија на граѓани над 50 години. Економскиот тим на Социјалдемократскиот сојуз така пресмета дека и овде ќе се дава субвенционирање на оние кои што ќе ги вработи овие граѓани над 50 годишна возраст. Во исто така вредност од 9000 денари на бруто плата на месечно ниво, со тоа што помош од државата ќе биде 18 месеци, а после завршувањето ќе биде принуден, односно обврзан сопственикот да ги задржи уште 12 месеци. На ова основа по работник од буџетот ќе се префрлаат околу 162.000 денари. Тоа се многу битни две мерки, стимулативни мерки, импут на малото стопанство за вработување значи на работниците. Така. Сега, од ова се наметаме до друго прашање. Светска банка и меѓународните институции со разни проценки ни излегуваат многу често сериозни од рейтингот до нашата економска кондиција, каде што река овакова најмодерност, најново е сега дека кондицијата на нашиот пензиски фонд е слаба и дека може да доведе до зафаќање од буџетот дури до 100% до 2030 година, првиот колапс 2020 и така натаму. Да не кажуваме црни сценари. Но во секој случај има сет на мерки кои тие ги предложуваат. Една од критиките е дека секое отворено работно место, ова што и вие слично го предложувате, доведува до 92 или 3% секој работно место да биде ослободено од разни дотации, што значи дека директно фондот за ПИОМ се намалува. Имате ли за ова решение? Видете сега, ја ви спомнав дека сите овие вработувања ќе бидат додатоци на бруто плата.
Што ми имаме бруто плата, значи имаме придонеси во фондот за пензијско осигурување. Тоа е важно. Точно дека последните предупредувања и анализи извештаи од Меѓународниот монетарен фонд и од Светската банка укажуваат на сериозен дефицит и сериозна нестабилност на пензијскиот систем. А сепак ова прашање да го препуштиме на економскиот тим, кога ќе дојде економистот ќе мораме да го од оваа поставиме, сфера, ќе биде. да го разработите во детали за да добиете и компетентни одговори. Так, да видиме што мојот гледач би поставил како прашање, повелете. Изгуби трпение режија. Уште е гледачот на линија, ве молам поставете прашање до... Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до гостите, сакам нешто да го праштам надвор од темата, може ли? Не може. Ќе го почекате надвор. Знаете како е привилегијата да се биде простете да се биде домаќин, привилегијата е и обврска. Режија, продолжуваме со разговорот. Јас еднаш апелирав 2 пати, ќе имаме долго вакви разговори до 11 декември. Пуште еднаш ве замолувам. Најкултурно ве молам, телевизијата е медиум каде што по тема, така се вика емисија, има многу работи, многу запрашувања. Јас знам дека вие сакате, доктора, да го прашувате, но еве, дојдете во телевизијата или пред телевизијата, поставете му прашање. Овде му поставите прашање темата која загатнавме заедно. Ви се извинувам. А и секојдневно сум во партиските простори, така да може да ме најдат и така, во нема да партиските ме простори. рекламираме, вие Колку си се го работи знаете. за здравствени така. причини, може да ме најдат во клиничката болница во Штилачи, така да секако сум достапен и на пациентите и на граѓаните за било која проблематика. Од првиот дел, оно план 180 за првите 6 месеци, уште многу мерки има, јас не знам колку ќе ми дозволи времето, секако дека овде само ги нафрлам мерките. Сами рековте дека до 11 декември имаме уште многу денови, имаме уште многу емисии. И отворени ќе бидат за отворени емисии, кога нашите стручњаци ќе верувам дека ќе ги поканите, ќе гостуваат во вашите емисии, во детали ќе ги образложат буквално секоја мерка, граѓаните ќе имаат можност да ги слушнат нашата понуда и да прашаат се што сакаат да прашаат. Од социјалната сфера само би нафрлил, значи, за во интерес на времето, ќе воведеме програма за минимален адекватен приход. Знаеме дека голем број на семејства живеат денеска без никаков приход. Како се сноѓаат, како знаат и умеат. Владата на Социјалдемократскиот сојуз ќе обезбеди токму таква програма за минимален адекватен приход, што значи 4-члено семејство кој што нема никаков приход, буџетски ќе добива, значи од буџетот на Република Македонија ќе добива директна поддршка во вредност од 12.000 денари. Она семејство, линеарно. Ако доколку се исполнат одредени услови кои ќе бидат по методологија во... Секако. Она семејство кое што има некој приход ќе добие само разликата. Со тоа голем број на семејства ќе извлечеме од сиромаштијата и ќе ги донесеме, значи, на прагот на минималната плата. Ќе имаме мерка за решавање на проблемот на стечените работници. Знаеме дека тоа представува една горка мерка. Стечените работници се една категорија кои што од оваа влада беа апсолутно игнорирани и отфрлени сите нивни предлози и законски решенија. Ние нудиме нивно решавање на сите влади нивниот... се отфрлени, простите, ама тоа е реперкусија на 20 години. Знаете што, 10 години имаме континуирано владење на ВМРО ДПМН, така да веќе дегутантно е да збореме за во ваше време што беше и како беше. Проблемот, значи, со стечените работници ќе го решиме во првите 6 месеци. Што значи тоа? Сите они што имаат најмалку 15 години работен стаж, жени со 52 години и мажи со 55 годишна возраст, ќе добијат 30% од просечно исплатената нето плата, односно месечен надоместок од 6.600 денари до правото дека добија, значи, редовна пензија. Потоа ќе го донесеме законот за работни односи, што значи измена на законот или потпуно нов? Се извинувам, измена на законот за работни односи, зашто точно ќе се регулираат работничките права. Вие споменавте, вчера имавме едно емотивно обраќање на текстилна работничка од Штип, која што отворено си ја кажа својата мака. Ние сме свесни дека и во делови имаме сериозно кршење на работничките права. Со овој закон децидно ќе бидат регулирани сите тие работнички права,
Во регистар на управата за јавни приходи ќе бидат регистрирани прекувремените сати и начинот на исплати на тие прекувремени сати, се она што следува согласно колективниот договор на приватниот сектор, значи комплетна законска заштита на работниците. Сметате дека според сегашниот закон за работници тоа не е регулирано или не е регулирано, меѓутоа нема волја да се спроведе. Значи потребна е мерка за спроведување. И мерки и до објаснување на законот за работници. Повелете. Ќе дозволете само уште... Добро, изгубил трпение, се извинувам. Уште она категорија што е многубројна, тоа се пензионерите. Го спомна предходниот гледач, за тоа би сакал сега и јас да го споменам. Владата на ВМРО ДПМН во многу наврати досега објавуваше дека ги зголемила пензиите, дека придонела за раст на стандардот на пензионерите и така натаму. Владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија зголемувањето на пензиите ќе го прави 2 пати годишно, усогласување со просечната нето плата и трошоците на живот. А на вонредна владина мерка на крајот на годината ќе се одлучува и за трето зголемување на пензиите. Затоа ќе мора да имате реформа зголемувањето на пензиите, на фондот и на комплетна реформа ќе имате за да може да го стварите ова, бидејќи ова се големи трошкови, ова ќе биде 600-700 милиона евро во годината. Само за пензии. Така. Нормално. Меѓутоа, зголемувањето на пензиите, значи, представува законска категорија. Не представува нечија волја или желба, туку представува законска усогласување на пензиите согласно нето платата и согласно трошоците на живот. Ајде да видиме кога последен пат ВМРО ДПМН ги зголеми пензиите. Јас не можам да се сетам. Иако постојано преку своите медиуми постои законска обврска за нивелација на пензиите според индексот на трошоци на живот. Но овде ќе мора да има од едно место бидејќи ние имаме голем трговски дефицит, голем буџетски дефицит, недостаток на средства во секој случај. Кај мислите за почетот да ги заштедете парите? Еве само да направам кооперација. Секоја нова влада на Балканот вели, веднаш поевтина држава, ќе заштедиме во функционирањето на државата поевтина. Во предлогот на новиот буџет, за кој што вие не согласувате да биде донесен, пишува дека ќе бидат 270 души само вработени само 270 во администрацијата, значи на кој што плата ќе им се дава од буџетот. Значи ли ова дека ви имате контрамерки дека буџетот на друг начин ќе се троши? Тоа не значи дека ќе имат пушкина администрација. Тоа сакавте да ме прашате веројатно. Не сакате да прашам од каде ќе земете пари за да ги надополните вие 750 милиона. Или ќе имаме раст од 6-7%? Прво пари има. На годишно ниво за непродуктивни трошоци се трошат 300 до 400 милиони евра. Тоа е една огромна сума на пари кои што добро канализирани, добро преструктурирани во буџетот на Република Македонија, ќе ги покријат сите овие проекции во програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Значи, потпуно исто како и други што велате внатрешно штедење на буџетот во државата, поевтина држава. За почеток, новата влада, место сегашните 26 министерства, ќе има само 20 министерства. 6 министерства кратиме во старт. Тоа знаете колкави штедења се во старт. Нема забрана за купување на мебел, забрана за купување на возила и така натаму. Ќе направите вие проценка за тоа колку тоа ќе штедиме, ќе видиме и она што имаме ли последно прашање на некој мој гледач, бидејќи нема. Режија, уште колку време ни останува до крајот на емисијава? Бидејќи некако брзо поминува ред. Многу брзо помина, не успеав ништо да кажам од здравството. Ќе дојдам во посебна емисија. Во посебна емисија ќе дојдам за мерките за здравство, би сакал темелно да ги образложам. Имаме уште 10 минути. Можеме ли вака да направиме? Бидејќи читајќи разните препораки, анализи на разни експерти во Македонија, клучни прашања на едната влада ќе биде се разбира пред раст економскиот раст, структурирање на буџетот ќе бидат две точки над кои што ќе се крши нашата држава. Тоа е пензискиот фонд и образованието. Впрочем, врз основа на тоа ќе се гради и социјалниот мир. Во образованието имаме една, ево тоа прашање ќе го слушате и кому постави на заменикот министер, велат реформите во реформите во образованието во Македонија не успеваат во Србија, во Босна, поради тоа што на една страна имаш научно фундаментирана заснована реформа, на другата страна имаш непотизам, корупција, клиентелизам и сето тоа ги сруши можностите за квалитетно образование. Што ќе направите? Факт е дека
Не само образованието. Комплетно им е руинирано, почетокот кажав, општествен систем во Република Македонија. Сакате судство, сакате ефективна јавна администрација, сакате образование, сакате здравство, све е уништено. Образованието ги изгуби своите морални вредности. Политиките во образованието, така наречените реформи во образованието, не вродуваат со плод. Погледнете што се случува последно сега на медицинскиот факултет. Воведуваат државен испит во втора година за да се рееволуира знаењето на студентот втора година. Зошто се прави тоа? Се прави заради тоа што се дозволи на експанзија на уписи на факултети, се дозволи и оној кој што има услови и оној кој што нема услови да се запише на факултет. Веќе имаме продукција на кадри кои што треба да бидат абсорбирани во стопанството, во администрацијата, со многу низок квалитет, кои што доаѓа до диплома на еден или на друг начин. Имаме избори на наставен кадар, на сосема сомнителни начини, на рецензии, кои што, верувајте се, со сомнително потекло. Сето тоа мора да подлежи на ревизија. Тоа се руинираните системи на образованието. Здравството. Дали имаме задоволен пациент? Во какви услови се лекуваат пациентите во Штипската клиничка болница? Вие знаете добро, ви таму работите. На пациентите, на граѓаните им е сосема јасно. Пациентката се јави, во 2 сат мора да иде во аптека, да бара аптека која што е отворена, за да ја купи основните лекови. Тотален крах на реформите и во здравството. За судството, воопшто да не отвараме тема. Без здрава популација немаме економски развој. Кој ќе биде двигателот на економијата ако немаме здрава популација? Имаме оценките на Светската банка ММФ пред некој ден ги читав, во кој што вели дека брзо застарење на жителите на Македонија, оптеретување на фондовите ќе дојде до преиспитување на целиот систем на солидарност и на прво меѓугенерацијски и останата солидарност, но тоа е толку крупно прашање во кое што ќе ви треба поддршка на сите политички и опоненти, но и на граѓаните. Еве сега, веќе вие велите, јас велам дека граѓаните ќе одлучат кој ќе ја води Република Македонија. Ваше право е да имате систем на вредности и пораки до граѓаните, но имам едно прашање. Ова се толку крупни промени кои вие ги најавувате, за кои што е потребно така наречено општествено или социјално единство, барем по неколку точки. Како ќе ги градите кога од станување па до крај, до вечерта слушаме толку дисонантни размислувања, толку да не кажам некогаш и непријател, беше овде гостин, ми беше гостин еден од министрите од противниот табор, кај вас вели веќе и јас се наежувам кога го слушам речникот на кој комуницираме. Па луѓе, ние не сме непријатели, ние сме политички противници. Како ќе ги споделите овие реформи со толку поделеност во општеството? Точно дека за дел од реформите е потребна сепартиска поддршка, една општествена поддршка, да сите заедно со добра волја го вратиме достоинството на граѓаните, ја вратиме самодовербата, ја вратиме слободата на граѓаните, ја вратиме европската перспектива на Република Македонија. Меѓутоа, за добар дел од реформите нема потреба од такво општествено единство, потребна е само влада на Република Македонија, на која што исклучително интерес ќе бидат граѓаните, стабилниот живот на граѓаните, зголемување на стандардот и секако зголемување на растот на животниот стандард на граѓаните. На 11 декември Социјалдемократскиот сојуз ќе победи. На 11 декември ќе се случат промени. На 11 декември граѓаните ќе оказнат режимот на Никола Груевски. Меѓутоа, на 11 декември ние ниту ќе имаме време, ниту ќе имаме повод за славење, бидејќи веднаш после 11 декември ќе затекнеме една тешко руинирана, една презадолжена, една разорена држава, во која што канцерот на груевизмот има пушно метастази буквално во сите ткива, полни со полтронство, со криминал и полни со изгубени вредности.
Тоа е најголемиот проблем во Република Македонија, каде што се изгубија основните вредности. За сето тоа да го постигнеме, да го поправиме и да го вратиме на нормален колосек, ќе ни треба многу време, многу знаење, многу енергија, многу самопожртвуваност, меѓутоа друг избор немаме. Имаме еден избор да слушаме што ќе каже гледачот. Може? Повелете. Ај како последно јавување скоро 50 минути разговараме. Повелете. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до студиото, посебен поздрав до докторот. Повелете. Многу ми се допадна реченицата што кажа докторот, дека над 15 години и со 55 некој ќе се погрижи и за нас невработените. Од Македонка останаме на улица, искрено да ви кажам, ВМРО-вци со книжка си добија. Ние СДС никој никаде не пиша. Ни умрати, ни уживи. Прашање до сега, ако можеме да добиеме, само... значи свака ви час, доктор. Добро, нека биде тоа последно јавување. Така размислува една од моја гледачка, како другите размислуваат, ќе видиме. Докторе, јас ви благодарам за присуството во оваа емисија. Се уште има многу јавување. На двете линии ќе ми простите, но дојде до загушување на јавувањата. Едноставно емисијата така е. Држијата ми јавува дали имаме да пуштиме режија, да пуштиме уште еден наш гледач за нив. Постоиме овде, а јас сум многу изгуби трпение изгледа. Ќе ми простите, но дека навистина технички не е можно ова што вие барате си водите на секоја секунд, па некој губи страпение, но пријатно сум изненаден од желбата да учествувате во нешто што се нарекува јавен диалог меѓу вас и оние кои претендираат да ве представуваат. Доктор, јас сум пријатно изненаден, вашиот печат не го знам, но вака директниот диалог покажува нов квалитет. Еве, Ирис телевизија ќе биде отворена и за вас, и за вашите политички противници, да го слушаме мислењето на граѓаните. Вашето мислење. Вистината значи што ќе отвориме пред граѓаните, понудата е овде, одлуката е на граѓаните. Ви благодарам за поканата, ми беше чест вечерва да разговарам со вас и да дадам појаснување на гледачи на телевизија Ирис. Уште еднаш ви благодарам. Поштовани гледачи, јас се повторно извинувам да не бидам досаден што целиот концепт на емисијата со поставување на господинот Милошев се изгуби затоа што вие имате предност, така треба и да биде. А јас ви ветувам дека сите овие теми и негови импресии од Конгресот ќе бидат разложени на луѓе кои се специјалисти по различни точки од ова. Значи и од другата страна ќе ги слушнеме луѓето кои ќе ни кажат што е тоа што предложуваат за да го дадеме нашиот глас за нив. А онака како што ќе гласаме, така и ќе ни биде. Еве, вчера слушнав една гениална мисла од гласањето во изборите, локалните избори во Босна. И веле од денес нема плакање на босански или како сакате јазик, нема веќе плакање. Вчера гласавме што гласавме. До новите избори можеме само да приговараме. Се надевам дека ние ќе имаме висока граѓанска свест и култивирано однесување за да избереме она што мислиме дека е наша најголема вредност. А тоа е градењето на заедничко општество. Без тоа се останато ќе бидат парцијални мерки. Се гледаме утре со гостинот заменикот министер за образование и наука господинот Спиро Ристовски. Во среда со некој друг гостин. Реков, равноправно присуство на таласите на брановите на телевизија Ирис ки имаат сите кои имаат нешто да кажат одговорно и со мерка. Се гледаме утре.